Здраво, јас сум Магдалена и сега ќе ви ја прочитам бајката Девојчето и 12 месеци. Си беше еднаш една жена и си имаше две ќерки. Едната беше нејзина, родена ќерка, а другата ѝ беше паштерка, ќерка на мажот ѝ. Својата ќерка многу си ја сакаше, а паштерката ич не ја милуваше. Само ја караше и даваше да работи, како да е слугинка. Но колку повеќе ја тераше да работи, толку повеќе паштерката раснеше во здрава, силна и убава девојка. А пак нејзината родена ќерка, која не можеше ништо да работи и по цел ден одмараше, целата беше сува и слаба, бледа и неубава да ја гледаш. Макејата мислеше и коваше злобни планови. Сакаше да се ослободи од паштерката, па не знаеше што да смисли и какво зло да и направи, за да остана само нејзината ќерка. Една вечер и падна на памет, кога мажот ѝ беше на пат, да ја пушти и да донесе вода од чешмата, што беше далеко во шумата. До чешмата имаше едно ветерничаво дрво, под кое, како што се прикажуваше, се собираат ветриштата, а наминуваат и самовилите и разни други природни суштества. Па се понадева дека ќе ја грабнат паштерката и ќе ја однесат и веќе никогаш нема да се врати. И така длабоко во ноќта тргна кутрото девојче до чешмата, за да наточи вода. Кога дојде до дрвото, видат дека под него седат 11 мажи и една стара жена, наредени во круг. Мажите беа и стари и млади, и ниски и високи, и лични и помалку лични, а едниот од нив беше највисок од сите. Старата жена беше смуртена и непријатна. И таа всушност беше баба на Марта, а мажите пак беа другите 11 месеци. Најнискиот маж беше, впрочем, најкраткиот месец во годината, Сечко, или некако што го знаеме денес, февруари. Кога ја издогледа девојчето, малку се исплаши, но потоа се созема и ги ни поздрави. Здраво животно, чичковци, добра вечер, тетко, како сте, што правите? Добра вечер, девојче, и рекоа месеците. Арни сме, еве малку да одмориме. Туку ти што бараш во ни едно време на чешмава? Зар не ти е страв сама низ шумата? Ех, чичковци, тетко, страв не страв, тоа е. Мајкејата ме пушти и да одам по вода, а јас, како што ми има накажано татко ми, морам да ја слушам во се и да ја почитувам, им одговори девојчето. Месеците се погледнаа меѓу себе, на баба Марта проговори. Туку слушај, девојче, сакам нешто да те прашам. Можеш ли да ми кажеш кои месеци во годината се поубави, а кои полоши? Златна бабичка, рече девојчето, мене сите месеци во годината ми се убави, кој од кој поубав. За мене нема ниту еден лош месец. Тогаш оди со здравие, девојче, и рекоа месеците. И биди благословена за твоите преубави зборови. Од сега со секој збор што ќе го изговориш по еден златник да не ти излегува од устата.
Девојчето ги поздрави, си ни налеа вода во стомните и си ни поиде дома. Кога стигна, тропна на вратата, макејата излезе да отвори. Кога виде дека е девојчето, се не врати живо и здраво и со полни стомни. Ќе пукнеше од мака, но немаше што да направи, па ја отвори вратата и ја напушти да влезе. Неколку пати ја напраша нешто, а девојчето колку пати збори толку златници од уста и излегоа. Само напаѓаа златници, а девојчето се наведнуваше и ги собираше од подот. Макејата не можеше да поверува на очите. Наместо да се изгуби во шумата, паштерката се врати жива и здрава, па уште и златници вади од уста. Независта и злобата на лошата макеја им немаше крај. Кој те маге пса вака? Никаквице, и рече. Да вадиш златници од уста? Кажи ми, или тешко тебе? А девојчето се исплаши и од овие зборови, па се седне и се и раскажа на макејата. Ги сретна в 12 месеци како седат над крај чешмата. Разговарав со нив, а тие на заминување ме благословија. Следната вечер, за невидливата на макеја ја пушти керка си со стомните да оди и да налее вода. Се надеваше дека и таа ќе ги сретне месеците, па да ја благословат да вади златници од устата. И ги даде стомните и ја испрати со следниве зборови. Ајде, керко, оди ни до чешмата на шумата, да налееш вода и да те благословат месеците, па да вадиш и ти златници од устата. Како она никаквица, сестра ти. Отиде девојката кај чешмата и навистина месеците се седеа под дрвото исто како и претходниот пат. Девојката се поздрави со нив, а месеците ја прашаа. Девојка, да те прашаме нешто, па да ни кажеш. Кои месеци во годината се подобри, а кои полоши? А девојката не се помосли малку, па не им одговори. Зар вие не знаете кои и се подобри, а кои полоши? Па мене ме прашувате? И малите деца знаат кои и месеци се подобри. Се знае дека на јануари и февруари не се најлоши, а Марта е смуртена и со 300 ума. Па и таа не е подобра. А и другите како кои, некои се арни, некои и не се. Вака им рече на месеците невоспитаната и разгалена девојка, а месеците и вратнатија со следниве збора. Да си ни благословена девојка за зборовите што они ги кажа. Па од сега за секој збор што ќе го изговориш по едно змилче од устата да не ти излегува. Девојката се исплаши, па побрза да наполни вода и да се замина дома. Кога не пристигна, влезе низ вратата и само што проговори од устата и излезе едно змилче. Леле, керко, вресна макејата. Зошто вадиш змилчиња од устата? Зошто не вадиш златници никако сестра ти? Што се случи? Што е оваа несреќа што не снајде? А кога се врати од пат, таткото на девојчето разбра на се и веднаш ги испрка од дома на лошата макеја и нејзината безобразна керка.
си ја нагушна и си ја бакна на ќерка си и заплака. Но во секое зло, добро, од владниците што напаѓа од устата на девојчето, со секој збор, куќата наврву се наполни со злато. А таткото и ќерката си живеат убаво и среќно уште многу години. Крај. Деца, која е вашата омилена книга? Кој е нашиот омилен лик? Пишете ни, нацртете ни црташ. Снимете видео и испратете на нашата адреса marija.i.magi@literatura.mk. Чао!